Истражувањето кое што го направивме во врска со темата покажа некои многу интересни наоди, покажа најпрво дека дискриминацијата, политичката дискриминација е навистина многу застапена во Македонија и покажа дека луѓето се ужасно исплашени да зборуваат. Имавме некој доста поголем избор на луѓе кои што отпрво се нафатија да зборуваат, меѓутоа подоцна се откажаа, некои од нив не сакаа воопшто да се појават, некои сакаа да бидат анонимни, што доволно илустративно кажува, илустративно е за трендот кој што се случува, за оваа страшна партизација на државата, која што се случува, особено на државната администрација, која што, како што наведуваме во документарецот, е и мотор на системот и гласачка машинерија за владеачката елита. Некои, имавме една мала замерка дека не сме спомнале со име во документарецот дека се работи за власта на ВМРО-ДПМНЕ. Да, точно е, власта на ВМРО-ДПМНЕ можеби ја доведе ситуацијата до едни размери што не соодветствуваат со една демократска држава, меѓутоа сакавме повеќе во документарецот да се осврнеме на системските пропусти, на како е лошо поставен системот, затоа што веруваме дека кој и да дојде на власт со вака поставен систем ќе може да ја спроведува иста оваа политика, иста оваа дискриминација по политичка основа, што секако не е нешто кон што ние како држава треба да се стремиме.